Bonjour et bienvenue. Dobar den i dobrodošli. Ja sam Lenči Dimšovska, nastavnik po francuski jezik v osnovното училище Славе Кварсово, село Подмочени Ресе. Цели на днешния час ни бидат да се запознаеме со позначајните празници во Франција и да направиме споредба помеѓу поглавните празници во Франција и тука кај нас во Македонија. En France, en Macédoine, il y a de nombreuses fêtes civiles et religieuses tout au long de l'année. On va voir la calendrier de fêtes. Во Франција и во Македонија имаме многобројни празници, државни и религиозни во текот на целата година. Ќе ги видиме нив календарски подредени. Janvier. Le 1er janvier en France on réveillon toute la nuit. Le 1er janvier en Macédoine est le nouvel an. Le 6 janvier en France est le jour des rois mages. On mange la galette des rois. Le 7 janvier en Macédoine c'est la Noël orthodoxe. Значи 1 јануари и во Македонија и во Франција ние дочекот на новата година, односно почетокот на новата година. 6 јануари во Франција ни е денот на кралевите, а на 7 јануари во Македонија ни е православниот Божик. Février. Le 2 février en France c'est la Chandeleur, la fête de la Vierge Marie. On fait des crêpes à la maison. Le 14 février en France c'est la Saint-Valentin, la fête des amoureux. On offre des fleurs ou du chocolat à celui ou celle qu'on aime. Le 14 février en Macédoine, c'est la Saint-Tryphon de l'Impasse qui est le jour de la taille du vignoble. Il y a aussi le Mardi Gras en France, des chars défilés dans les rues et les enfants se déguisent. Значи, во февруари, на 2 февруари во Франција ни е Шанделер, кога се прават палачинки. На 14 февруари во Франција се слави Свети Валентин, односно денот на влюбените, кога си подаруваат цвеќиња или чоколада на тие што ги сакаат. Меѓутоа во Македонија на 14 февруари ние го славиме Свети Трифун, кога се прави првото зарежување на лозијата. Во Франција исто го имаме и Марди Гра, односно маскембалот, кога се дефилира по улиците и децата се маскираат во нешто. Mars. En France, Pâques célèbre l'arrivée du printemps. On offre aux enfants des œufs et des lapins en chocolat que l'on cache dans le jardin. Значи, во март во Франција се слави Великден и со тоа се најавува и доаѓањето на пролета, се подаруваат на децата чоколадни јајца или зајачиња кои што се скриени во градините. Avril. En France, le 1er avril sera jour de blague. Les enfants s'accrochent des petits poissons de papier dans le dos. En avril, Macédoine et Pâques, un dimanche en avril. L'œuf de Pâques est le cadeau le plus distribué le jour de Pâques. Значи на 1 април во Франција е денот на шегата, често го славиме и тука ние во Македонија, а во април во Македонија е Великден, се слави во недела, немаме точно определена дата, секоја година е променлива и тогаш великденското јајце е најподаруваниот подарок за овој великденски ден. Mais le 1er mai en France et en Macédoine est la fête du travail. En France, on offre des muguets pour décorer les maisons. En France, le dernier dimanche de mai, c'est la fête des mères. Les enfants offrent des cadeaux à leur mère. Значи во мај, во Македонија и во Франција на 1 мај е денот на трудот. И во Франција се подаруваат цвеќиња за да се декорираат куќите. Последната недела од мај е празникот на мајките и тогаш децата им подаруваат подароци. Juin. Le 3e dimanche de juin en France, c'est la fête des pères. Les enfants offrent des cadeaux à leur père. Le 21 juin en France, c'est la fête de la musique. Des concerts sont organisés partout dans le pays. Значи, третата недела од јуни во Франција е празникот на татковците и децата тогаш им подаруваат подароци. А на 21 јуни во Франција е празникот на музиката и тука се организирани концерти навсекаде во државата. Juillet. En France, le 14 juillet, c'est la fête nationale. On organise des défilés militaires et des bals populaires dans toutes les villes et on tire des feux d'artifice partout dans le pays. Значи, на 14 јули во Франција е националниот празник, кога што се организирани дефилиња исто и огномети навсекаде во државата. Août. En France, le 15 août, des défilés et des processions ont lieu en souvenir de la montée de la Sainte Vierge au ciel. Le 28 août, en Macédoine, est la dormition de la mère
Dia. Значи во август, на 15 август во Франција има дефилиња во сеќавање на Сан-Пјершо Сиел. Меѓутоа во Македонија на 28 август ние го славиме Успение на Пресвета Богородица. Septembre. En France, en Macédoine, en septembre, c'est la rentrée scolaire. Значи, во Франција и во Македонија во септември враќањето на во училишните клупи. Меѓутоа, le 8 septembre, en Macédoine е le jour de l'indépendance. Значи, на 8 септември во Македонија се слави денот на независноста. Octobre. En France, le 31 octobre, il y a une fête d'origine païenne, Halloween, fêtée depuis peu en France. Soit les gens se déguisent en monstres fantômes. Cette fête n'est pas fériée en France. Le 11 octobre, en Macédoine, est le jour de insurrection populaire. Значи во октомври, на 31 октомври во Франција имаме еден празник кој што е од паганско потекло и од неодамна е започнал да се слави таму. Тоа е Халовин, кога луѓето се маскираат во чудовишта или во духови. А во Македонија во октомври го имаме 11 октомври, односно денот на народното востание на македонскиот народ. Novembre. En France, le 1er novembre, c'est le Toussaint, la fête de tous les saints. On se rend dans les cimetières pour fleurir des tombes avec des chrysanthèmes. Le 11 novembre, on fait la commémoration de la fin de la Première Guerre mondiale. On dépose des fleurs sur les tombes des soldats inconnus. Le 25 novembre, en France, on célèbre les Catherinettes. Les jeunes filles de 25 ans qui ne sont pas encore mariées portent un chapeau de couleur vert et jaune. Значи во ноември, 1 ноември, во Франција ние празникот на светците и тогаш се оди на гробиште кои што се украсуваат со свеќиња. 11 ноември ние сеќавањето на крајот на Првата светска војна, а на 25 ноември се слави Катринет, односно тогаш младите девојки до 25 години кои што се уште не се омажени носат шапка со боите на зелена и жолта. Décembre. Le 25 décembre, c'est Noël en France. Un sapin de Noël et une crèche sont installés dans la maison et les enfants reçoivent des cadeaux du Père Noël. On mange la bouche de Noël. Le 8 décembre, en Macédoine е Сан Клемент де Охрид. Значи во декември, 25 декември, во Франција се слави Божик и имаме Божикна Илка. Во Македонија во декември, 8 декември, се слави Свети Климент Охридски. Les jours fériés pour les citoyens musulmans sont début du Ramadan, fête du sacrifice Kurban Байрам. Значи празници за муслиманите се Рамадан, односно Рамазан Байрам, како и Курбан Байрам. Тука ги имаме представено празниците во Венов диаграм. Во едниот круг ги имаме празниците кои што се слават во Франција, во другиот ги имаме празниците кои што се слават во Македонија. На средина ги имаме заедничките празници, да ги видиме. Fête en France, le jour des rois mages, le Chandeleur, le Mardi Gras, la Saint-Valentin, la fête des mères, la fête des pères, la fête de la musique, le 14 juillet, la fête nationale et Halloween. En Macédoine, fête en Macédoine, le centre est fond de la Pâques, le 8 septembre, le jour de l'indépendance, le 11 octobre, le jour de l'insurrection populaire et Saint Clément de Ohrid. Заеднички празници ни се. Le 1er janvier, Noël, Pâques, le 1er avril, le 1er mai, début du Ramadan, fête du sacrifice Kurban Байрам. Тука имаме во Венов диаграм представени одделни работи за празникот што треба да го погодиме и заеднички работи. Значи, en France, во Франција се слави на 25 décembre. En Macédoine се слави на 7 janvier. Заедничко ни е ливер, зимата, сапон, елката и кадо подарокот. Кој празник ни е овој? Браво, тоа ни е Ноел, односно Божик. Имаме следно. En France, en mars и lapin. Значи, во Франција се слави во март и имаме зајак. En Macédoine се слави en avril. Во Македонија се слави во април. Заедничко ни е le printemps, пролете и јајцето. Кој празник ни е тоа? Браво, тоа ни е Пак, односно Великден. И тука заедничко имаме le 14 février, 14 февруари. Меѓутоа, различно е тоа што en France е la Saint-Valentin, е Свети Валентин, la fête des amoureux,
On offre des fleurs ou des chocolats à celui ou celle qu'on aime. Значи празникот на влюбените каде што се подарува чоколада или цвеќиња. На тие што ги сакаат. Меѓутоа во Македонија на Macédoine, la Saint Trifon de la Pâque, le jour de la taille du vignon, тоа во Македонија ни е Свети Трифон кога се заражува лозјето. Имаме една вежба која што ќе треба реченицата да ја поврзиме со соодветната фотографија. Вода. On fait des crêpes à la maison. Tu fais sauter des crêpes pour être riche toute l'année. Правиме палачинки. Со која слика ќе ја поврзиме? Браво, ќе ја поврзиме со сликата во која што ни е прикажана палачинката. L'œuf est le cadeau le plus distribué. Јајцето тогаш најмногу го носиме на каде? Така, го носиме за Великден, односно Пак. Tu te déguises en animal. Ти се маскираш во животно. Кога можеме да се маскираме? Така, кога е Mardi Gras во Франција. On chante, on danse, c'est fantastique. Пееме, играме. Тоа е фантастично. Кога можеме тоа да го направиме? Точно така, тоа можеме да го направиме за La Fête de la Musique, односно празникот на музиката. On offre des fleurs ou des chocolats à celui ou celle qu'on aime. Подаруваат цвеќиња или чоколада на тие што ги сакаат. Кога тоа можеме да го направиме? Така, тоа можеме да го направиме за денот на влюбените, односно Saint Valentin, на Свети Валентин. C'est la fête du travail en France et en Macédoine. Тоа е денот на трудот во Франција и на Македонија. Кога се слави? Браво, тој се слави на 1 май, на 1 мај. En France е en 25 décembre, en Macédoine е 7 janvier. Се, значи тоа во Франција е на 25 декември, а во Македонија на 7 јануари. Што е тоа? Браво, тоа ни е Ноел, односно Божјик. За домашна работа има да напишете, односно да опишете еден празник од нашата држава. Décrire une fête de ton pays. Благодарам за вниманието. Restez chez vous et apprenez le français. Au revoir.